Opštinski komitet na VMRO Narodna partija od Delčevo donese odluka deka novije lokalni izbori nema da koalicira so VMRO DPMNE. VMRO Narodna partija od Delčevo odluči da nego podrži kandidatot za sovetnik od VMRO Narodna partija, кој е на листата на советниците на ВМРО ДПМНЕ, бидејќи е избран на недемократски начин. На овие локални избори, Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од Делчево донесе конечна одлука да ја поддржи советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата и кандидатот за градоначалник господинот Горан Трајковски.